Кошаркарите на Тетекс не успеаја со поволен резултат да се вратат од тешкото гостување во Струга против Цандрим. Домашната екипа забележа победа со минимален резултат 84-80. Екипата на Тетекс на овој надпревар настапи ослабена поради отсутството на тројцата стандардни кошаркари – Момировски, Костовски и Заковски. Сепак, иако со комбиниран состав, тетовската екипа до пред самиот крај на надпреварот имаше резултат кој ги остава во игра за победа, со оглед на тоа дека имаа негатива од само 2 поени разлика. Во моментите кога се одлучуваше победникот на овој надпревар, судиската тројка од Прилеп исклучи тројца кошаркари на Тетекс, пошто тренерот Славчо Марковски мораше на терен да уфрли кошаркари од младинскиот погон. Младите кошаркари до крајот на надпреварот достојно им се спротивставија на поискусните кошаркари на Цандрим, но тоа не беше доволно за екипата на Тетекс да забележи победа на овој дуел. Надпреварот против Цандрим беше последен за кошаркарите на Тетекс за оваа година. Првенството во втората македонска кошаркарска лига продолжува во февруари, идната година, кога Тетекс на домашен терен ќе го пречека составот на Радовиш. Тетовските кошаркари есенскиот дел од првенството го завршија со скоро 3 победи и 5 порази, што беше доволно за пласман на осмата позиција на табелата. На останатите надпревари од осмото коло на втората македонска кошаркарска лига беа постигнати следниве резултати. Радовиш Карпош Соколи 71-68, Академија ФМП Ангели 86-62 и Гостивар Воднјански Лисици 83-71. Надпреварот Шкупи Феникс ќе се одигра утре.